За вашето утрешно мени, како предјадење ви предлагаме да подготвите крокети со печурки со арома на морско оревче. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 40 на минути, не сметајте го времето за ладење. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Шампиньоните ги сечкаме на листови. На загреано маслиново масло го ставаме исечканиот кромит да се брши. Во тенџерето со омекнатиот кромит ги додаваме исечканите шампиньони. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако шампиньоните ќе се испржат, во тенџерето го додаваме путерот. Откако ќе се растопи, рендаме морско оревче. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Го додаваме брашното. Во тенџерето со запрженото брашно постепено го налеваме млекото. Непрекинато мешаме со лажица. Откако смесата ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме смесата да се лади 3 часа. Со лажица од смесата формираме крокети. Ги ставаме на чинија наросена со лемни трошки за да не се лепат. Во длабока чинија ги кршиме јајцата. Ги посолуваме. Матиме со вилушка. Крокетите прво ги свалкуваме во изматените јајца. Потоа ги облепуваме со лемни трошки. Ги дооформуваме со рака. Ги враќаме на чинијата. Потоа ги ставаме да се пржат на поголема количина загреано масло во тава на оган. Ги превртуваме за време на пржењето. Откако ќе поруменат од сите страни, ги вадиме крокетите од тавата, ги ставаме на чинија обложена со хартиена салфетка за да пие мрснотијата. Постапката ја повторуваме со преостанатите крокети. Чинијата за сервирање ја украсуваме со сечкана марула, листови босилек и мактонас. Потоа сервираме 3 крокети со печурки. На чинијата нанесуваме претходно подготвен прелив од мајонез, кисела павлака и лимонов сок. Наросуваме мелен црн пипер. Декорираме со 1 круг лимон. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 40 на минути.
Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.